Драги гледачи, добро вечер. Вечерва во терминот за емисијата од областа на сообраќајот и туризмот ќе говориме за Сутјеска. Како и секоја година, и годинава на 30 годишнината од големата епопеја, во Тиентиште, во Долината на хероите, на 4 јули се одржа голем народен собир, на кој, како што ви е познато, говореше и претседателот на Републиката Тито. На оваа прослава во релито Сутјеска 73 зедоа учество голем број граѓани од сите краишта на нашава земја. Тие дојдоа тука уште еднаш да им оддадат почит на жртвите што паднаа во оваа голема битка и да се сретнат со живите учесници од легендарната Сутјеска. Затоа емисијава им ја посветуваме на хероите од оваа епопеја. Низ пишаните документи и сеќавања на учесниците, ќе се обидеме да проникнеме во нивните болки и радости, во она што било живот, да се живее или да се умре. Доволен е тој пример за нашата млада генерација да, мислам, да биде и она совесна колку значи Сутјеска за нас и за, мислам, за нашата генерација и за идната генерација. Hteo sam vidjeti ovdje kako to izgleda, kako je taj prostor gdje se stvorila revolucija naša i da odamo jednu počast tim drugovima koji su se, eto, borili da bi ostvarili ono što danas mi imamo i što nam je omogućeno da živimo u ovakvim uslovima i u ovakvim prilikama. Zato još jednom hvala svim borcima, i onima koji su poginuli i onima koji su živi. Hvala im svima i, eto, nadam se da ćemo i mi uspjeti da krenemo njihovim putem i da ćemo ostvariti ovaj put koji su oni počeli. Замислете ја Сутјеска. Кањон, камењар околу реката, брза и остра вода. Стрмни брегови. Германците го стегнале обрачот и ги освоиле сите приоди, Маглич, Волујак. Нашата бригада ја бранеше отстапнината на ранетите. 12 јуни напладне, една колона Германци не нападнаа, но ние ги одбивме. Заврна дож, патот стана каллив. По тој пат пред нас минаа сите наши бригади. 20 дена деноноќно водевме борби. Гладни, без сон, некој ранет, некој заболен од тифус. Колона ранети и болни беше огромна. Ги имаше неколку илјади. Одат еден за друг. Бавно одат. Пеш или на коњи, или на раце од другарите низ кањонот. Умираат при одењето. На секој чекор мртви коњи и мртви луѓе. Ноќ без месечина. Се симнуваме кон Сутјеска. Бучи Сутјеска. Ги носи мртвите. Ние фатени за рака ја газиме водата. Се разденува. Германците се пред нас на десетина метри. Сонце нема. Пред мене на 5 метри стои Германец, огромен, со шлем на главата. Пукам од револверот, а тој ниту да трепне. „Удри го“, реков. Но куршумот ме погоди под десната плешка. Не паднав, но Германецот фрли рачна бомба. Загубив свест. Паднав во камењарот. Колку борбата траеше, не знам. Знам дека сонцето огреа. Лежев неподвижен. Околу мене викаат ранетите. Ја губам свеста. Најде еден од борците и ме покри со шаторско крило како мртов. Некој ми го зел револверот и опинците. Ми ја симнал блузата, мислејќи дека сум мртов. Се освестив голорак, без оружје, сам на боиштето полно со мртви и ранети, беспомошен, тешко ранет во градите и грбот. Наидуваат Германци, Викаат, пукаат во ранетите, ги убиваат коњите. Јас се притаив, очекувајќи истрел. Германците минаа, сигурно ме сметаа за мртов. Пак загубив свест. Се пробудив во зората, крвав, истоштен и осамен. Нигде никој. Пусто боиште. Јас тешко ранет. Не се слуша викањето на ранетите. Германците ги истепале. Каде сега? Размислувам да се убијам. Но нешто ми зборува да тргнам назад кон Сутјеска. Почнувам да се спуштам низ камењарот. Се тркалам на лактовите, бос, без оружје. Одев така неколку стотици метри. Мирисаат мртвите. Наеднаш наидов на еден борец. „Каде си, комесаре?“ рече тој. Не е ранет. Му велам да пронајде два коња. Тој најде и крава, ја измолзе и ми донесе чинија со млеко. Не можам да јадам. Пијам само вода од Сутјеска. Тој ми најде и опинци. Се завлековме во една грмушка крај реката. Раната боли. Пак наидоа Германци. Пукаат по боиштето. Ние седиме во грмушката. Страотни болки ми го распаруваат стомакот. Страшно. Тогаш наидоа и четниците. Ги симнуваат од нашите мртви алиштата, чевлите, оружјето. Да можев да се искачам на дрвото, би се фрлил од него. Мирисаат мртвите, леш до леш. Ние осамени. Деветиот ден тргнавме низ Сутјеска. Минавме 3 километри. Сонцето печеше, а лешевите мирисаа. Тогаш паднав. „Милане, оди ти. Не можам понатаму. Немам сили“, реков. Милан стоеше крај мене. Наскоро најде и една девојка. Ме обзеде некаква радост. „Има ли партизани?“ реков. „Има“, рече таа. „Босанци се.“ 15 дена бевме скриени во една пештера, а кога ги најдов, црногорските партизани ми рекоа дека ме вброиле меѓу мртвите. Došla sam da vidim gdje su se borile teške borbe. Na Sutjesku sam došla zato da posjetim spomenike i gdje su se borili partizani protiv teških borba. Логорскиот оган се разгоруваше, а ние весело разговаравме и пеевме. Тоа беше мал одмор меѓу многуте борби. Наеднаш разговорот го прекина гласот на десетарот. „Колона на деца!“ викна тој. Беше тоа невообичаена колона. Момчињата и девојчињата одеа уморно, сопнувајќи се на секој чекор. Воената суровост на нивните лица оставила неизбришливи траги. Деца на војната. Од нивните бескрвни усни исчезнала детската смеа. Не потскокнуваа, ниту пак трчаа како што тоа обично го прават децата. Износените алишта скоро се претвораа во крпи. Некои од нив беа боси. Едно од девојчињата тешко поткривнуваше. Изгледа дека камењата и ги искинале табаните. Сите на грбот носеа парче исечено ќебе. Одеа изморени, со наведнати глави, обраснати со коса. Неми, тажни, ја гледавме колоната. Мислев на неумоливата судбина на малите суштества, родени за радост и смеа. Мислев на нивните родители. „Гладна сум, чичко“, допре до мене слаб детски глас. „Леб немаш сигурно, но дај ми малку овес.“ Ми се стегна грлото, но сепак морав да ја одбијам. Немав ништо да ѝ дадам. „Има ли уште многу до заднината, до болницата?“ запраша некој од нив. „Не знам. Ќе прашам некого во кој правец одите.“ „Некаде мораме да ги засолниме, каде и да е“, рече една другарка што ги придружуваше. „Непријателот го зазеде веќе патот по кој требаше да одиме. Се вративме и сега одиме на друга страна. Со задоволство ќе ги задржевме со нас, но ова е борбена единица. Се плашев борците да не се разнежат крај децата и дека на децата ќе им биде уште полошо ако бидат кај нас во случај на борби. Затоа молчев. Ги погледнав борците. Еден од нив во болен грч го покри лицето со рацете. Не можеше да ја гледа тажната колона. Нешто подоцна пристигна курирот од штабот на бригадата. Ја прочитав наредбата за напад. Требаше да тргнеме. Но одеднаш до нас допре пукање. Послушавме малку. Да, доаѓаше од правецот во кој децата во тој час отидоа. Потрчавме. Беше веќе доцна. Германците излегуваа на ридот. Насекаде наоколу лежеа мртви тела, како да заспала чета на првачиња со учителката. Се згрозивме. Зар можеа да направат вакво клање? Во пресрет ни идеше седумгодишно девојче, сето искрвавено. Плачеше. „Чичко, мама ја убија. Татко ми е партизан. Сакаш ли ти да ми бидеш татко?“ рече и грчевито ме фати за раката. Забележав дека и недостасува сила. „Чичко, немој да ме даваш“, проговори и умре на моите раце. Во џебот на загинатото девојче најдовме парче хартија. Сигурно учела да пишува. Буквите беа нечитливи. Па сепак прочитавме: „Партизани, Тито ги сака децата, ја сакам слободата.“ Се загледавме тажно. И тие деца беа со нас околу Сутјеска. Потоа настана молчење. Болката немаше крај. Svaki moj dolazak na Sutjesku budi u meni tako duboka osjećanja i poštovanje prema borcima koji su dali svoje živote ovdje i prema onima koji su preživjeli ovu borbu. Znam i naročito cijenim to što je ovdje iskovano i dokazano bratstvo, jedinstvo koje mlada generacija naša treba da nastavi, da cijeni. Divno je vidjeti ove mlade ljude koji sada dođu ovdje i s poštovanjem dođu da posjete mjesta gdje su ostavili živote svi naši ljudi od Makedonije do Slovenije. Željela bih da to mlada generacija nikada ne zaboravi. Željela bih da budemo složni i tako ćemo biti jači. Долго не можевме да се спогодиме. Јас сакав нешто занимливо, необично. Некој тежок момент од животот на хероите. А тој почна да ми зборува за востаничките пушки, за револверите и така натаму. Па така преминавме на раскажување смеа. Тоа некако не развеселуваше, ми даваше сили. А еве еден таков случај. Мој разузнавачки офицер беше Есад. Сакав да видам како работи. Му реков на еден од куририте од штапската заштитница да стави шапка, да земе цивилна облека, во џебот да стави усташка легитимација, а околу вратот синџир со крст и ликот на Исус. Другите двајца курири го врзаа и го доведоа во штабот. Го повикав разузнавачот Есад. Еве, патролата доведе шпион. Треба да се сослуша. Курирот одлично глумеше. Есад го вовлече во својата канцеларија и почна да го сослушува. По неколку моменти дојде пред мене. Другар команданте, почна да признава, ќе дојдеме до одлични податоци. Потоа повторно се врати да го сослушува, божем, шпионот. Но курирот не сакаше да признае. Тогаш Есад почна да вика на него, па дури почна и да го удира. Ги слушав шлаканиците и видов дека човекот го малтретираат. Влегов во канцеларијата и го прекинав тоа сослушување. Настана општо смеење. Ja sam prišel na Sutjesko predvsem zaradi tega, da spoznam tukaj ljudi sosednjih republik, tabornike in kraje, na katerih so se dogajale te znane bitke na Sutjeski in borce, ki so se tukaj tudi, ki so preživeli te bitke. In da preživim tukaj nekaj lepih dni. Баталионот мирува. Едно од борците ми покажува писмо упатено до мајката. Почувствувал потреба во овие тешки денови за малку топлина и родителска нежност. Знаеше дека тие неколку реда таа нема да ги прими, но пишуваше. Драга мајко и татко, во нормални услови би требало да се допишуваме. Немојте да се лутите што досега не ви се јавив. Не сум сигурен дека и ова писмо ќе го примите. Во борбите сум секој ден со другарите. Да знаеш, мајко, како во почетокот ми беше тешко. Ми се чинеше дека секој момент ме очекува смртта, но тоа брзо помина. Сега сум веќе многу посигурен во борбите отколку во заднината. Овде заднина всушност и нема. Ми се чини, мајко, дека никогаш нема да загинам и дека ќе ти се вратам жив. Биди сигурна во тоа. Ќе учам школа во слободната партизанска земја. Ти ја знаеш мојата одамнешна желба да бидам лекар. Пред неколку дена го однесов ранетиот другар в болница. Најдов таму на една жена лекар. Долго разговаравме со неа за лекарскиот позив, за својата желба. Знаеш ли што ми рече? Остави се, дете, од таквите мисли. Зар не гледаш дека се гине на секој чекор? Ранетите не умираат. Има многу работа. А ти си набавил со своите прашања за хуманоста на лекарскиот позив. Убаво е тоа, навистина добар позив си избрал, добар и благороден, само треба и сам да бидеш таков. Нејзината желба е и ваша желба, го знам тоа. А кога нашето во борбата се засака, верувам, мајко, дека тоа и ќе биде остварено. Имам добри другари. Ако се сеќаваш на оние што даваа приредба во нашето село, скоро сите се во мојот баталјон. Многу Германци убивме, но ги има уште многу. Не опколија од сите страни. Со нив има уште други италијанци, усташи, четници. Очекуваме дека за неколку дена ќе ги разбиеме. Ѕверот е на умирање. Сите ве сака и ве љуби, вашиот Љубо. Дошол сум на Сутјеску да видим место на коме се воделе пресудне борбе за слободу наше домовине, које данас живимо и које градимо. И дошол сум да видим место на коме е ранен славни Сава погинал Сава Ковачевић, на коме е ранен друг Тито. Дошол сум да видим сваку стопу где, куда се могу ја да прођем и да видим то место где су многи борци пролили крв, где е погинуло много другова, али су они погинули храбро. Нису мислили на то, већ су желјели да својој дјеци, својим унуцима омогуче да данас живе срећно, срећно и слободи, да осјете, да ипак треба једном да осјете колко је крви пролито за све оно што данас ми живимо. Крекови. Една остра падина меѓу Кошуре и Озрен, обрасната во голема шума, високо над Сутјеска. На неа гробот на Саво Ковачевиќ, осамен, опкружен со трева во тишина. Молчам над него и се загледував во сите тие страотни ридови каде што толку пати Саво ги минуваше тие непријатни височинки, кои со својата војска толку пати ги освојуваше и се гордееше. Утро, 9 јуни. Во кањонот на Пива. Во дното бездна. Третата Сабина дивизија се спушташе низ стрмниот и висок брег, одвај прооден и беспатен. Долу преку длабоката река на брзина беше направен мост од букови стебла. Еден единствен преод за Вучево и понатаму кон Сутјеска. Симнувањето на единицата одеше бавно заради тешко ранетите и тифусарите. Измешаната колона се задушуваше во општиот метеж. Зад грбот доаѓаше непријателот. Требаше што поскоро да се извлечеме од овој камен котел, да не стане местото општа гробница. Германците со топови ги биеа нашите премини. Партизаните еден по друг, држејќи се за затегнатата жица, минуваа низ мостот, прелеан со вода. Бавно се минуваше. Одеднаш Саво се најде тука крај нас. Постојано викаше што побргу да се префрлат борците на другата страна. Остана тука цел ден, под дож од гранати и авионски бомби. Непријателот веќе изби на десниот брег на Пива, над кањонот. Беше и на Маглич и на Сутјеска. Дивизијата со болните сега се најде во уште поцврст и потесен обрач. Нејзината пета бригада зазеде позиција спрема непријателот во Магличката шума. Два дена водеше борба со германските колони и со патролите обсипувана со артилерија, минофрлачи и авионски бомби. Авионите толку ниско се спуштаа, што скоро ги допираа врвовите на дрвјата и со рафали ги убиваа борците и ранетите. Дури и преку ноќ надлетуваа и фрлаа бомби. Во првиот мрак на 11 јуни тргнаа кон Сутјеска првата далматинска и првиот батаљон на петата бригада со задача да го разбијат непријателот и да обезбедат мостобран. Судирот беше навистина стравотен. Го нападнаа одненадеж непријателот, токму кога се готвеше да се улогори. Го зазедоа логорот, ги натераа војниците во панично бегство. Меѓутоа, германците брзо се средија и извршија противјуриш, потиснувајќи ги партизаните кон Зеленгора и одвојувајќи ги на тој начин од другите единици. Ситуацијата се влоши. Пред дивизијата беше ѕид, зад неа ѕид, насекаде околу страотен ѕид. Саво гледаше во тој ѕид. Вечерта на штабовите им ја прочита наредбата за покрет. Во неа, меѓу другото, стоеше и ова: „По секоја цена, со незадржлив јуриш, петата црногорска бригада треба да го пробие непријателскиот обрач. Не смее да се остави ниту еден ранет. Сите борци треба да ги фрлат непотребните работи. За напорниот престоен марш и големите борби што не чекаат идните денови, треба да се биде што поподвижен. Уште еднаш бараме од боречкиот и старешинскиот состав максимум храброст и самопрегор. Нема изгледи дека може да се пробие комплетно дивизијата, затоа особено преземете мерки за пробивање во групи и поединечно.“ Почнавме да се спуштаме кон Сутјеска, низ ноќ, низ стрмнините. Одеднаш пороен дож, краткотраен, но опасен. До кожа ги искисна борците и ранетите. Го разводни и без тоа невозможниот пат. Се лизгаше, се паѓаше. Ужасна ноќ, ужасен марш. Некаде пред зори, со мака ја прегазивме Сутјеска, надојдена, планинска, дива. Во зората и Саво со штабот мина на другиот брег. Качувајќи се кон Озрен, кај изгореното село Креково, борците наеднаш ги пречека урагански оган од прикриените германски ровови. Огнените јазици неумоливо бришеа се пред нас. Тие огнови рикнаа како одамна незапалени вулкани. Беше невозможно да се запрат сите тие извори на оган, да се разбие тој ѕид. Се редеа јуриш зад јуриш на тој ѕид. Нашите единици огорчено налетуваа, отстапуваа, но не паѓаа. Беше невозможно да се прегази обрачот од постојаниот пламен. Настана колебање. Тогаш Саво скокна и потрча пред сите право на германскиот ров. Фрли бомба и од рацете на избезумениот германец го зеде пушкометралезот, го подигна сите борци да го видат и силно викна: „Напред, јунаци, на јуриш, пролетери, Јуриш се затрча и во другиот ров и неколку чекори подоцна падна погоден во челото. Околу него подоцна беше цело снопје покосени наши борци. Беше тоа последен јуриш на Сава. Креково сега. Една стрмна паднина меѓу високите ридови обрасната во шума, високо над бучната Сутјеска. И на неа гробот на Сава, осамен, опколен со трева, во тишина. 30-те години ги лекуваат и ги сушат раните на Сутјеска. 30 години тажно зараснуваат гранките од дрвјата, осакатени од бомбите и гранатите. 30 години суровата и неодолива природа на Сутјеска ги покрива гробовите со цвеќе на оние што тука престанаа да живеат, што тука обраснаа во вечноста и во процутот на оваа земја, од чија почва не може никој да ги искорени. Само еден здив на мирис на земјата, на горите, на цвеќињата и тревата на Сутјеска. Само еден поглед од нејзините тераси на планините голи и шумни, на клисурите и на студената вода. Само една средба, па пак сѐ да заживее. Може ли од човекот да се отргне сето она што таму го видел, за што живееше, на што ја мереше својата човечност? Не. Сутјеска е ризница на ликови, на судбини, на драми, на херојства на луѓето. На неа како сѐ да говори: „Горд биди, не тагувај и не жали. Сѐ говори, сѐ говори.“